Тоа не е обична планина. Ние сме во државата Вашингтон. Тоа мора да е планината Света Елена. Тоа е вулкан. Ајде, Ракето, треба брзо да поминеме над вулканот пред да се активира. О, слушајте ја таа музика. Доаѓа од вулканот. Мислам дека вулканот се тресе. Тоа не е добро. Што значи тоа? Пишува крешендо. Тоа значи дека музиката станува сѐ погласна и погласна и погласна. О не, вулканот ќе експлодира! Ракетата не гледа каде оди, има многу чад. Што се случи? Се заглавивме на кратерот. Лошо, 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 лошо. Лео, не ми се допаѓа овој звук. Мораме да направиме план. Мораме да го смириме вулканот. О, не! Добро размислуваш, но како? Ми текна. Мојата флејта. Можам да свирам потивко и потивко за да го смирам вулканот. Идејата ти е одлична, Квинси. Сигурен ли си дека ќе можеш? Се разбира. Свирењето на инструменти ми е најомилената работа на светот. Ајде, да му помогнеме на Квинси да свири потивко и потивко. Треба да му велиме диминуендо. Можете ли да кажете диминуендо? Добро. Кажете диминуендо. Диминуендо. Потивко. Диминуендо. Уште потивко. Диминуендо. Слушајте. Дали вулканот е потивок или погласен? Свирењето на Квинси го смири вулканот. Уф. Ајде, Ракето, да си одиме одовде. Одлично, Квинси. Беше спектакуларен. Успех. Тоа не беше ништо. Фала што ми помогнавте да свирам диминуендо. Друштво, мислам дека на време избегавме од кај вулканот. Брзо, Ракето, ќе експлодира! Леле, погледнете го она. Убаво е на некој начин. Многу е гласно. Какво крешендо! Што е тоа црвеното? Шишки стопени карпи. Се вика лава. Го поминавме вулканот. Но каде е белоглавиот орел?